Скопје ми е дома, локална програма на Вистинска телевизија. Почитувани гледачи, добре дојдовте. Во ова издание разговарам со Драгана Бојковска, да не изгрешам јас во презимето, пратеник во Собранието на Република Македонија, која ни доаѓа од општина Илинден. На локално ниво ќе поразговараме за општина Илинден, за тековните проекти во општината, меѓутоа ќе опфатиме и се она кое што си го носи како обврска и одговорност Драгана во незината пратеничка функција. Ќе си ја поздравам и ќе се заблагодарам што ја прифати мојата покана. Драгана, ти благодарам што еве во ова малку потопло време денес одвои дел од твоето време да бидеш дел од локалната програма на Вистинска телевизија во Скопје ми е дома. Како си? Одлично и ви благодарам многу на поканата. Навистина ми е чест и задоволство да се гостува на една ваква емисија во која што ќе можеме да направиме склоп на се она кое што е секојдневна моја работа, но и уште повеќе за она кое што ми е навистина чест да зборуваме за местото од каде што јас доаѓам, а тоа е општина Илинден, така што благодарам на поканата и поздрав до сите оние кои што не следат. Токму така, јас во мојата најава не напоменав, меѓутоа сакам да потенцирам дека станува збор за најмладата пратеничка во Собранието, со само 27 години. Дама не се прашува и не се кажува за годините, меѓутоа и ќе го кажеме и тоа. Председател на клубот за младински прашања и политики и заменик член на комисијата за финансирање и буџет покрај пратеничката функција и овие епитети пред вашето име од општина Илинден ни доаѓате. Јас би сакала да започнем со она што е тековно, со она што е актуелно. Се случува втор ден комисиска расправа за ребалансот на буџетот во Собранието, како тече работата таму. Збор 2 ќе почнеме со тоа, па подоцна нешто повеќе. Денеска е веќе втор ден од расправата за ребалансот на буџетот за 2025 година во Комисијата за финансирање и буџет. Впрочем, и од таму доаѓам, што току заврши и расправата во рамки на комисијата. Можам да кажам дека како и што е традиционално поднос на расправите за буџет или за ребаланс на буџет, е момент можеби за мене еве, бидејќи навистина ми е темата економија која што јас сакам да ја дебатирам и да ја општиме, е една од приликите во Собранието кој што најсуштински можеме да ги соочуваме аргументите со како позиција еве сега и со опозицијата, бидејќи тука излегуваат на виделина вистинските работи, она за кое што всушност и сме тука да го сработиме, а тоа е да сработиме за граѓаните, да ги соочиме фактите и аргументите со бројките и со суштината која што е на терен, односно со работата. Слушнав денеска еве и од опозицијата неколку обвинувања околу самиот ребаланс на буџет, но јас можам да кажам дека овој ребаланс на буџет е навистина, би рекла, успешен буџет од причина што конечно имаме буџет кој што гледаме дека претходно кога сме го носеле буџетот за 2025 година не правиме многу големи одстапки. Одстапките се 1% во приходната и во расходната страна, што значи дека релативно добро сме ги изменаџирале работите кога сме го планирале буџетот за 2025 година. Сега правиме прераспределба или усогласување со оние потреби и оние ставки каде што имаме поголемо суштинско значење да додадеме средства за кај што имаме непродуктивни трошоци да одземеме. Но би рекла би дала една општа слика за ребалансот на буџетот за 2025 година. Имаме буџет во кој што имаме зголемување на дополнителни 300 милиони евра, во кој што ќе се слеат дополнителни средства по однос на претходно проектираниот буџет, што значи дека нема да кратиме од капитални проекти, напротив ги зголемуваме ставките за капитални проекти, бидејќи мислам дека тоа е суштината на градење на Македонија. Имаме зголемување на ставките во патната инфраструктура, нешто кое што треба да биде достојно за граѓаните во 21 век, да имаме соодветна патна инфраструктура во секое населено место. Би ги издвоила ставките во кои што имаме значителни зголемувања во здравството, особено во делот на вложување, во ова е важно и за локалните средини, во вложувањето во јавните здравствени установи исто така, за да имаме една модерна опрема, соодветна исто така на модерното здравство. Не смееме да имаме веќе ситуација
ситуации во кои што ќе недостига одредена апаратура за пациентите, исто така дополнителни средства за подобри услуги на пациентите, но нешто што е можеби еве и субјективно би рекла мој најголем фокус во овој мандат, тоа се младите. И дефинитивно можам да кажам дека во овој буџет, како што почнавме со нашиот мандат, а тоа е дека ќе бидат фокус младите, и со овој ребаланс сите ставки кои што бележат зголемување се однесуваат исто така и во подобрување на квалитетот на животот на младите. Би ги издвоила, доколку дозволите, особено ставките околу образованието, исто така преку Министерството за образование и наука, но и преку трансфери до општините имаме зголемување на средствата за подобра образовна инфраструктура, тоа значи нови училишта, градење на нови училишта, реконструкција на постојните, бидејќи не смееме веќе да имаме несоодветни услови за нашите ученици. Потоа имаме реконструкција и рехабилитација на постојните ученички и студентски домови. Понатаму имаме значителна ставка за мене, тоа што издвојуваме во овој ребаланс на буџет и пари за изградба конечно на зградите на Финки и на ФФК, нешто што е од големо значење за овие студенти на овие факултети. Понатаму во овој ребаланс на буџет ги обезбедуваме оние 250 евра ваучери за секој студент на сите универзитети за набавка на електронски уреди. Понатаму во спортската инфраструктура многу средства по однос на градење на спортски игралишта, спортски терени, поддршка на спортистите, исто така реформи во дигиталната трансформација. И нешто што ми е особено драго и што особено сакаме ви од вашиот медиум да го соопштаме, дека се враќа мерката Купи дом за млади. Нешто што долго време беше нефункционално во нашата држава, тоа претходната власт и со намера чинам дека не потегаше чекор за да биде функционална оваа мерка која што ние претходно ја донесовме и беше успешна. Сега на големо барање на младите имаме повторно враќање на оваа мерка се со цел да се олесни обезбедувањето на дом за младите брачни парови. Со што можам да заокружам дека трите суштински работи за живот на младиот човек во Македонија се опфатени, а тоа се квалитетното образование го обезбедуваме, исто така поддршка на младите за вработување преку оперативниот план за вработување и поддршка на младите за отварање на сопствени бизниси до 29 години и над 29 години, и исто така како што споменав, обезбедувањето на дом за млади се со цел да останат во Македонија, да учат во Македонија и да работат во Македонија. Благодарам за обширниот одговор. Ајде да видиме колку тоа се спроведува сето ова кое што го напоменавте во пракса. Споменавте многу ставки во буџетот, меѓутоа она кое што нам не интересира и сакаме да го споделиме пред нашите сограѓани е што се прави за општините, конкретно што е предвидено за општина Илинден во буџетот. Владата распиша и 2 јавни повици, аплициравте ли со нови проекти, што ќе се доработува во општина Илинден? Така, значи, предходно владата, тоа е исто момент кој што е важен да се напомене, дека владата конечно е транспарентна и еднаква со сите општини, кои што имаат право да аплицираат за средства од државата со проекти. Многу важно, бидејќи доколку се има проект, доколку се работи, тогаш државата ќе овозможи средства за да имаме проекти кои што се видливи за граѓаните. Така и општина Илинден аплицираше со проекти во првиот повик, сега веќе и во вториот повик сме спремни за да ги подпишеме исто така договорите. Општина Илинден можам да кажам дека ќе се развива уште повеќе и уште позначајно се со овие средства кои што владата ги доделува, и сме навистина благодарни, бидејќи ценам дека доколку не постоеше ова, немаше да можеме во овој голем опфат истото да го направиме, бидејќи се што работевме претходно беше, верувајте, само со сопствениот буџет на општината, без поддршка на централната власт, зборам за претходните 7 години на владење. Во првиот повик веќе имаме и реализација на проектите со кои што аплициравме, а тоа се улиците кои што ги правивме и ги направивме веќе во новата населба Јака, која што е во склоп на населеното место Марино. Понатаму ова населба Јака се поврзува со населеното место Марино со нова сервисна улица и со мост кој што ќе обезбеди побрзо движење и на автомобилите, но и на пешаците, со целосно осветлување на пешачки
играчката зона и така натаму. Многу важно исто така да се напомена на големо барање на граѓаните и реконструкција на патот Бујковци-Мршевци, бидејќи често го користат граѓаните тој пат и е навистина суштински важен за граѓаните од овој дел и секако нешто што е приоритет и на градоначалникот Александар Георгиевски и целата локална самоуправа, тоа е фекалната канализација, која што е основен тема во овој мандат за да обезбедиме секаде каде што можеме достојни услови за живот, фекалната канализација во Кадино. Со вториот повик кој што е отворен од страна на владата, исто така општина Илинден аплицираше со суштински проекти, би ги издвоила најголемиот можеби капитален проект кој што е најзначаен за нас и за најмладите, а тоа е доградбата на основното училиште Гоце Делчев, со кој што ќе се доградат 10 нови училници и тоа представува еден успешен проект со кој што ќе ги задоволиме сите капацитети на училиштето и на крајот од денот да овозможиме целодневна настава за нашите ученици, за да можеме и тој дел да го опфатиме. Би ја споменала исто така две улици кои што се главни во населеното место Јака, тука интензивно се работи, еден целосен нов поглед доби населбата Јака, да споредиме како било пред 5 години и како било сега, тоа што не поминал, јас мислам дека нема ни да ја сменет ли ликот на општината Илинден во текот на годините наназад? Па јас мислам дека општина Илинден е една од најбрзо растечките општини. Така, чинам дека и според последните статистики е најбрзо растечка и економски најпросперитетна, така, барем така. Да, и трендот покажува дека сме навистина привлечни и за живење, и за стамбено живење исто така, бидејќи сме една од ретките општини во државата која што бележи зголемен наталитет. Што значи дека сме општина која што навистина се развива и економски, сме навистина привлечни. Се гради ли Драгана во Илинден? Се гради во секој дел каде што можеме да опфатиме и нешто што е навистина успех во овој мандат на градоначалникот Александар Георгиевски е што се гради рамномерно. Не се гради веќе само во една или две населени места, туку буквално во секое населено место сме опфатиле суштински проекти кои што се значајни за граѓаните. Во секое едно населено место забрзано се работи. Јас мислам дека и наредниот мандат сме спремни со програма која што ќе направи општина Илинден комплетно нова, модерна, со подобри услови за живење. Тоа е нашиот мотив и нашиот примат во владење на локалната Колку општината е транспарентна, блиска и отчетна пред жителите, пред граѓаните, оно што е започето импресивно е тоа што вие се појавувате меѓу своите служители таму како пратеник, рамо до рамо со градоначалникот меѓу луѓето, презентирајќи ги проектите. Колку на тој начин сте блиски до оние кои вам ви ја дале довербата? Тоа е најважното нешто. Тоа е најважното нешто, да останеме во допир и заедно да бидеме со граѓаните, не само додека ја имаме довербата да ги раководиме институциите, константно да имаме допир со граѓаните, да го слушнеме нивниот глас, бидејќи мандатот не доаѓа оттаму. И за мене навистина многу значајно да сум постојано во контакт со граѓаните и ценам дека со градоначалникот Александар Георгиевски тука имаме една успешна соработка. Впрочем, имаме и во општината, во зградата на општина Илинден една канцеларија која што е граѓанска канцеларија. Тоа ќе беше моето следно прашање, што подразбира граѓанска канцеларија, како преку таквата канцеларија ви доаѓаат директно, непосредно граѓаните, ве прашуваат, ви се обраќаат за проблеми во општината, како функционира тоа? Па тоа е едно место каде што можеме да кажеме олеснат пристап од тебе и за средби со пратеник. Јас сум навистина среќна и задоволна што се обезбеди канцеларија во самата општинска зграда на општина Илинден. Многу сум исто така достапна и на социјалните мрежи, често знаеме да закажеме и оттаму средба, исто така дали било преку асистентот на пратеник или непосредно преку повик, но најчесто петокот и саботата, во зависност од работните обврски, ги поминувам во граѓанската канцеларија, така што за мене ќе повтораме навистина најважно и суштински да бидеме секогаш во слух со граѓаните, бидејќи ако сме во слух со граѓаните и ги следиме нивните насоки и чекори, тогаш мислам дека сме си оствариле целта заради која што сме тука, а тоа е да го оствариме она подобро место за живење кое што им е потребно на нив. Се додека ги слушаме нив и додека се раководиме спрема граѓаните, тогаш мислам дека сме успеале во целта.
се случуваат последните месеци од мандатот на актуелниот градоначалник, успеа ли Илинден и предизборните ветувања да се сработат токму во корист на граѓаните, на жителите, остана ли нешто недоработено кое што ќе се случува можеби во следниот мандат доколку му ја дада довербата на Георгиевски? Па, нашиот градоначалник, Александар Георгиевски, е еден од првите кандидати кои што нашата партија ВМРО-ДПМН официјално ги објави кандидатите. Тоа чинам се должи и на рейтингот на анкетите, бидејќи водиме, еве, можам да кажам и вака и неофицијално во нашата општина со многу голема разлика по однос на останатите партии, така што сигурно е дека градоначалникот ќе го добие и вториот мандат на предстојните локални избори. Интересно прашање, имавме една таква средба со градоначалникот каде што буквално ја земавме програмата со која што излеговме да, нели, пред граѓаните да ја понудиме за да добиеме довербата и би рекла дека веќе над 95% е истата реализирана, но она кое што беше интересно да се констатира е дека во овие 4 години мандат имавме многу барања кои што доаѓаат од страна на граѓаните, кои што не беа во рамки на самата програма која што ја понудивме и тие се остварени. Така што сум нема да бидам еве субјективна, можеби некој ќе ме свати на тој начин бидејќи доаѓам од општина Илинден, но мислам дека сме навистина пример за една успешна општина, за тоа како ветувањата пред граѓаните се реализираат и многу повеќе од тоа, бидејќи како што напоменав, повеќе има од она кое што беше предвидено, нешто кое што еве можам да го најавам, кое што во овие нели неколку месеци од првиот мандат на градоначалникот останува е дека веќе изграден новиот здравствен дом во Илинден, нешто што беше приоритет на нашите граѓани, бидејќи претходниот здравствен дом беше навистина руиниран, имаше несоодветни услови за лечење на пациентите. Општина Илинден го изгради јавниот здравствен дом, односно здравствениот дом во општина Илинден и во наредната фаза очекуваме сега и негово официјално отварање во соработка секако со Министерството за здравство, бидејќи се негови ингеренции, нешто кое што навистина ќе го обележи онаа убавина во општина Илинден е и новиот плоштад кој што исто така беше дел во нашата програма. Се работи многу интензивно на негова изградба. Тоа е измеѓу Илинден и Марино потегот, каде што ќе можат навистина нашите жители да уживаат. Ги поканувам и останатите еве гледачи да не посетат, да ја посетат општина Илинден, да ги видат нејзините убавини, така што во наредниот период го очекуваме отварањето некаде крајот на овој месец, почетокот на наредниот отварањето на плоштадот во Илинден. Нешто кое што сега се случи деновиве, мислам дека е атрактивно и познато и за сите граѓани, не само за униот општина Илинден, е и Бучинското езеро кое што го имаме, каде што навистина представува атрактивна локација за рекреативно уживање. Таму конечно после многу долго време се среди просторот, се постави урбана опрема, се направи пристапен пат со целосен асфалт, со улично осветлување. Е навистина место каде што можеме да го поминеме своето време и уште многу проекти кои што следат, но генерална слика би дала позитивна за она кое што го ветивме и кое што го испорачавме пред граѓаните. Атрактивна ли е општината за живење за младиот човек, колку доаѓаат младите луѓе токму во Илинден да го најдат својот дом, своето живеалиште? Па апсолутно, тоа го напоменав и претходно. Мислам дека стануваме се поатрактивни. Еве и во комуникација нели и со блиските, но и со останатите, се повеќе доаѓаме до ситуација во која што се бара, не знам, парче повеќе, но сега ќе напоменам не само во стамбените објекти во зградите, се повеќе е модерен трендот да се изгради сопствена куќа некаде понастрана, така што мислам дека граѓаните си бараат некое помирно место за живење, ние ги имаме тие услови да го дозволиме и тоа да се изгради дом на едно помирно место, а кое што е притом многу блиску до самиот центар на градот. Така што атрактивна локација мислам, но и сето она кое што значи вложување во општината и во инфраструктурата на општината направи уште подополнителна успешна приказна. Од друга страна, колку општината има капацитети, еве конкретно градинки, училишта, постојано сте на некое свечено отворање, дали на градинка, дали на ново училиште во Илинден, колку општината има капацитети за сите дечиња? Споменавте раст на наталитетот во општината исто така? Тоа е интересно прашање.
бидејќи, како што кажав, се зголемува наталитетот континуирано. И мене ме радува тоа што имаме зголемена побарувачка, зголемена потреба еве на деца во градинките. Тоа е нешто со кое што треба да се радуваме. Навистина беше предизвик еден момент тоа и за нашата општина, но направивме на самата постојна општина, на самата постојна градинка која што се наоѓа во населено место Марино, направивме доградба на градинката со која што ги зголемивме капацитетите на градинката и се додека има потреба и со тоа мислам дека целосно се реши проблемот со упис на дечињата во градинка. Но доколку има потреба и во идниот период, ние апсолутно стоиме на располагање за да ги прошириме своите капацитети, па зошто и да не отвориме некоја градинка плюс повеќе, се додека имаме таков предизвик да примеме нови дечиња, додека ни се развива општината во тој поглед, стоиме апсолутно на располагање. Ја споменавме граѓанската канцеларија, вие сте навистина млада и како пратеник, меѓутоа ете и како човек кој што доаѓа од општина со висок наталитет, со многу млади кои што постојано се таму, колку ви приоѓаат, колку ви споделуваат за она кое што навистина им е потребно на младите, на младиот човек, колку сте достапна од друга страна вие за нив? Па знаете како, бидејќи убаво напоменавте, ние сме млади луѓе и постојано сме во движење и низ општината, низ населбата. Секојдневно се средбите со граѓаните, дали било тоа во блиското кафуле, дали било на нашата позната пешачка патека, исто така. Секојдневно се среќаваме со нив, како што кажав, мораме да го задржиме контактот со граѓаните, бидејќи така само ќе знаеме дали сме на прав пат или не. За мене еве како млада личност исто така е дополнителен предизвик да бидам уште подостапна не само за младите, тука се и по возрастната категорија, така што се трудам да бидам што е можно подостапна. Како што кажав, доколку не сум физички присутна некаде за да може да се обезбеди контакт, не често секој пат гледам да одговорам и на социјалните мрежи, така што контактот со граѓаните е примат исто така и основа за да, и кога веќе сме кај младиот човек и кај неговите потреби, моето прашање е како функционира клубот за младински прашања и политики, еве накратко и за тоа. Да. Тоа е неформално тело во рамки на собранието, клубот за младински прашања и политики. Интересно е да се каже дека таму членуваат млади пратеници до 35 години, но и повеќе доколку имаат интерес нели кон младинските политики, а кои што членуваат исто така пратеници од сите пратенички групи. Интересно е што тенденцијата во тој клуб е да се носат одлуките со консензус на сите политички партии, се со цел да создадеме еден простор во кој што овие суштински политики, особено кои што се однесуваат на младите, да ги донесеме заедно за да се договориме во делот кој што е најбитен за државата, а тоа се младите. Бидејќи ја секој пат велам, тие се нашата иднина, но и нашата сегашност и мораме да вложуваме и да сме обединети околу истото. Во рамки на клубот за младински прашања и политики е замислено да функционира на некој начин како мост помеѓу невладините организации, граѓанските организации, помеѓу младите, помеѓу нас како собрание и како пратеници и помеѓу извршната власт. Така што често представува простор кај што се организираат јавни дебати, јавни дискусии за најгорливите прашања или најактуелните прашања за младите. Така често организираме јавни дискусии по кои што се носат заклучоци, па кои што преку собранието можеме да интервенираме и до извршната власт или во делот на одредени законски решенија. Мислам дека представува една светла точка во собранието, бидејќи сега е веќе во оваа една година од постоење на клубот за младински прашања и политики сме многу фокусирани исто така и на дигитализацијата во високото образование, исто така следење на националната стратегија на младите, бидејќи е навистина суштински документ, но за жал, јас ја следев и претходно истата, не бележеше никаква реализација. Сега во овој состав на клубот ја следиме неговата имплементација за да имаме едно успешно спроведување на политиката. Од друга страна пак ќе поврземе вашата матична општина, колку општина Илин да ги мотивира младиот човек да остане да работи и да се развива токму на таа територија, токму во таа општина. Прашањето ми е во контекст на стипендии, изградба на нови спортски терени, па настани, манифестации, конкретно од забавен карактер за младите луѓе таму што се случува во делот на културата исто така. Да, многу манифестации, многу проекти, но навистина ми е чест да ги споменам
сите, ќе се обидам да ги споменам сите, нема да замери особено градоначалникот ако пропуштам некоја. Сега пред минатата недела чинам, имавме и прв регионален саем Експо Илинден. Тоа е саем со кој каде што беа околу 40 компании кои што беа тука за економски развој на самиот регионален развој, за да се разменат искуства, за да се разменат знаења, но и имаше можност за непосредна комуникација за можни вработувања. Понатаму со сите мерки кои што ги опфаќаме во рамки на општина Илинден, имаме субвенции исто така и за спортистите кои што се особено значени за да ги мотивираме младите спортисти да продолжат да се занимаваат уште поупорно со спортот. Имавме повеќе и актуелен исто така за младите занаетчи, за да продолжат младите луѓе да се занимаваат со сопствен бизнис, да се поттикне предприемништвото, субвенции исто така за велосипеди, кои што најголем интерес доаѓа исто така од страна на младите. Организиравме летен камп во Охрид за најуспешните ученици од основното училиште, за да ги мотивираме уште повеќе да останат успешни, да дадеме еден стимул и кон нив се изгради во секое населено место соодветна спортска инфраструктура, така што секое населено место сега веќе има својот бележје по однос на спортот, каде што ќе може да го поминат младите дали на спортското или игралиште или во детското катче. Имаме средно општинско училиште кое што е стручно. Можам да кажам дека исто така јас присуствував на промоција на роботската рака која што имаме во општината, која што е редок пример би рекла во училиштата, каде што сега нашите ученици ќе може да се обучуваат и на истата се со цел да бидат поконкурентни и со поголемо знаење пред фирмите кои што бараат одредено знаење по однос на ова. Многу манифестации, како што се денови на спорт за најмладите во општина Илинден, еден исклучително позитивен настан кој што го имаме, денови на културата која што се многу големо обележје во нашата општина, секоја година ги одбележува, мислам дека имаме на голем одзив и од кај нас, од општината и од страна гости. Понатаму меѓународниот детски фолклорен фестивал кој што го имаме традиционално Света Троица, дечиња од најразлични држави од светот доаѓаат тука и својата фолклорна култура ја представуваат. Експедиција низ срцето на Илинден, велосипедската тура која што имаме, која што е навистина позната и сме атрактивни за велосипедизмот исто така. И многу други манифестации кои што се во рамки на нашата општина, животната средина која што имаме зелена општина Илинден каде што се садат одреден број насадници за да ги поттикнеме исто така и најмладите во овој дел. Многу проекти. Да, кога сме кај животната средина, Советот на општина Илинден официјално го усвои локалниот еколошки акцијски план за периодот 5 години. Што подразбира овој еколошки акцијски план 2025-2030? Да, доаѓам исто така претходно како советник во општина Илинден и можам да кажам дека покрај ова кое што го зборувавме денеска, тоа се младите, фокус исто така на нашата општина се става и на еколошката средина, односно на животната средина. Бидејќи на крајот од денот секој еден посакува подостојно и посоодветно место за живење, почисто, бидејќи гледаме дека би рекла погусто населените градски средини се веќе за жал поради неработа на јавното претпријатие на градот Скопје се на некој начин и затруени и навистина е несоодветна сликата која што се наоѓа таму. Со ова програма која што се носи, даваме една слика за целата општина како и во која насока треба да бидат преземени наредните чекори, кои што фаќаат нели се со цел подобра, поубава животна средина, поурбана животна средина и секако да знаеме како истото да го заштитиме. Така што се однесува и поднос на користење на самите ресурси кои што може да ги користат граѓаните во идниот период, но и од страна на институциите кои што треба да се раководат, особено јавното комунално претпријатие во општина Илинден, за тоа како треба во наредниот период да постапува за да имаме поголем развој на животната средина. Совесни ли се граѓаните, одговорни ли се кон животната средина, каква е чистотата, ќе се пофалите ли со чиста општина?
Па јавното комунално предпријатие во општина Илинден навистина можам да кажам дека многу се труди. Ние дадовме значителни средства во вложување на опрема во самото јавно предпријатие преку одредени машини, преку одредена опрема, возила, исто така многу имавме опремување на возниот парк во јавното комунално предпријатие. Но она кое што е потоа, нели би рекла, предизвик и проблем е однесувањето на граѓаните. Јас преку јавни апели, преку кои што ги имаме и на Facebook страните, најчесто патуваме на тоа дека треба да се грижиме за животната средина, поради тоа почнавме на акција од најмладите, односно од градинките, па во основните училишта да се поттикне онаа свест за грижа на нашата природа. Дали било тоа со собирање на отпадот, дали било акција со садење на дрвијата како што споменав, за да имаме една поголема свест. За жал и во нашата општина постојат несовесни граѓани кои што ја загадуваат општината. Јас давам поддршка на јавното комунално предпријатие, на сите вработени во јавното комунално предпријатие кои што навистина можам да кажам дека се грижат за чистотата на животната средина, но за жал и кај нас постојат несовесни граѓани кои што најчесто во вечерните часови, тоа морам да кажам дека многу често тоа се и млади лица кои што често знаат во текот на своето излегување да направат и неред околу себе. Јавен повик тоа да не се случува, бидејќи на крајот од денот тоа е за нив и за нивното живење, не е на крајот од денот за институцијата или за општината. Тоа е заедничка средина која што ја делиме. Секој што треба да се грижиме сите. Се пофаливте со модерна комунална инфраструктура, заедно со градоначалникот, изградба на фекална канализација во плац. Остана ли место каде што се соочува со можеби со проблеми со фекалната канализација, со проблеми со комуналната инфраструктура во Илинден, за кое што граѓаните се жалат и ден денес? Па за жал да се работело рамномерно сите овие години од како што постои општина Илинден, доколку се водело рамномерно грижа и за средствата и за работа на проекти, можеби општина Илинден веќе ќе беше комплетно покриена со фекална канализација, но работиме на тоа да се покрие целата општина во рамки на овој 4-годишен мандат на градоначалникот. Можам да кажам дека веќе најголемите населени места кои што би рекла дека дека се поурбани, се речиси целосно покриени. Тоа се населените места Илинден, Марино, веќе се работи на фекална канализација во Кадино интензивно, во Миладиновци исто така се работи на поставување на фекални канализации, така што и во наредниот период, како што кажав, основната работа за која што ќе се заложиме и најмногу средства за која што издвојува и самата општина, како што гледате и по аплицирањето на самите проекти со владината програма, се фекалните канализации, бидејќи ние можеме да ја направиме општината поубава, подобро место за живење, подобро да изгледа, но на крајот од денот фекалната канализација е нешто кое што има најпотребно на граѓаните за секојдневно полесно живење. Имаме делови кои што не се покриени се уште со фекална канализација, но со одговорна и со честна работа и со посветена работа ќе работиме да општина Илинден да биде целосно покриена. Се пожаливте дека и до вас стигнале голем број на поплаки од засегнати граѓани за јавниот превоз. Каква е ситуацијата и состојбата сега? Тоа е најгорливиот проблем кој што го имаме моментално како жители на општина Илинден. За жал, ситуацијата со јавното сообраќајно предпријатие е навистина катастрофална, особено за нас кои што доаѓаме од приградските средини. Навистина немаме алтернативно друго средство за превоз, доколку одредена личност не користи автомобил, никако не би можело да стигне до градското подрачје да ги изврши основните дали работни задачи, дали посета на настава во училиште, на факултет, одредени работи до кои што се делат секојдневието во извршувањето на обврските. Најгорливиот проблем, бидејќи сме подалеку од градската средина, јас и градоначалникот неколку пати алармиравме и со дописи и со лични контакти за да се реши што е можно побрзо јавниот превоз во општина Илинден.
Пуштивме дописи и до градоначалничката, и до градот Скопје, и до јавното сообраќајно предпријатие. За жал, досега немаме никаков повратен одговор. Исто така алармирав и до народниот правобранител, кој што беше присутен во собранието по повод извештајот на народниот правобранител, и таму ја алармирав потребата народниот правобранител да укаже на потребата од решавање на јавниот сообраќајен превоз, особено во приградските средини, особено за нашите линии во општини Илинден 63 и 66, кои што се обраќаат. За жал, се уште до мене стигаат поплаки од граѓаните дека и на овие пеколни температури и во овој период додека се навистина температурите некогаш и неиздржливи во текот на денот, се уште имаме или доцнење на јавниот превоз или воопшто нема негово појавување. Така што ќе продолжи нашата заложба истото да се реши, но се надевам дека за скоро време со промена на локалната власт во градот Скопје нема веќе да биде веќе присутен проблеми за нашите граѓани. Драгана, гласни бевте и за законот за локална самоуправа во собранието. Што се случува во тој дел, ќе ве прашам? Па ние побаравме за законот за локална самоуправа поддршка од сите политички партии, бидејќи исто така би рекла суштински закон, реформски закон, бидејќи на истиот закон му претходеше широка консултација од страна на Министерството за локална самоуправа до сите општини. Тоа беше еден процес во кој што сите општини може да ги достават своите забелешки. Законот беше поставен исто така на ЕНР, да ги достават своите забелешки и по однос на истиот закон да го креираме заедничкото решение по однос на законот за локална самоуправа. Тој процес би го оценила како транспарентен, бидејќи исто така и општини не знам дека достави своји забелешки и останати општини се со цел да се овозможи едно подобро законско решение. За жал наидовме и на аргументи и контрааргументи од страна на опозицијата, но јас би го оценила еве како еден позитивен закон кој што треба да биде на крајот од денот во служба на граѓаните и за подобри локални самоуправи во нашиот град. Колку Скопје со своите општини и приградски места и населби е тема во македонскиот законодавен дом? Интересно прашање. Па јас искрено како парламентарец секогаш се борам и при градските општини, особено не само општина Илинден, во моето населено место во околината си општините Петровец и Зелениково како приградски населби. Секој пат со мојата колешка пратеничка Марија Петрушевска, секој пат се бориме овие приградски општини Илинден, Петровец и Зелениково да го добијат соодветното место и во парламентот, но и од странаните на целото функционирање на градот Скопје, бидејќи на некој начин, иако ние не сме нели дел од градот Скопје, ефектите од функционирањето на градот Скопје ги чувствуваме, особено како што напоменавме преку јавниот превоз. Така што и како сме суштински важни, но многу зависи од првиот човек на градот Скопје дали ќе се слушнат нашите повици и нашите пораки. Се надевам дека после локалните избори кои што ќе ги имаме, дека ќе имаме една поуспешна приказна и во овој дел, но и како се важни, бидејќи тука се развива, значи општината, не имаме даночни обврзници кои што внесуваат пари во буџетот. Исто така во овој дел никако не ценам дека треба да бидат заостанати, напротив, треба да го шириме градското подрачје, како што напоменав претходно, се поатрактивни стануваат при градските средини, особено овие три општини кои што се блиску до центарот на градот Скопје, а кои што нудат од друга страна некој помирен живот и поајде да кажам порелаксирачки поглед по однос на живењето од тоа кое што го имаме во главниот град. Магистар по финансово право, ако не се лажам, за вас прочитав, сте били и советник во општината, а сега пратеник. Колку е предизвик да се работи јавна функција, Драгана, и еве како го доживуваш ти Скопје? Скопје од твоето детство, Скопје денес, колку Скопје тебе ти е дома, колку Скопје тебе ти е атрактивно за тука да продолжиш да растеш, да се развиваш и во твојата кариера секако? Благодарам за прашањето. Нешто кое што еве и претходно како советник во Советот на општина Илинден, сега како пратеник во Собранието на Република Македонија, си го зададов како цел, а тоа е одвлегувањето во политиката, одвлегувањето во на овие јавни функции, и кога после
одредени години ќе заврши оваа приказна, да излезам од оваа приказна иста каква што сум била, односно со истите човечки вредности. Јас ценам дека секој политичар треба да се стреми да ги негува своите човечки вредности кои што ги имали претстапувањето на функцијата, бидејќи само на тој начин мислам дека можеме да ја смениме сликата за носителите на јавните функции. Со искреност и со покажување на доблест, мислам дека можеме да ја менуваме перцепцијата, за жал која што постои како некој анимозитет околу носителите на јавни функции. Сум, би рекла, човек кој што секогаш си ја гледал својата иднина тука во Скопје, дури не надвор од Македонија, не надвор од некој друг град, навистина Скопје си го сакам како мој град, како моје место на живење. Никогаш не сум сакала да излезам надвор да живеам или пак да работам. Се уште е тоа така и се надевам дека тоа ќе остане така. И токму затоа мислам дека побудени од љубовта можеби спрема градот, спрема нашата држава, мислам дека сега кога ни е дадена шанса да направиме навистина некој чекор кој што може да значи промена за нашиот град, тоа можеме сега суштински да го докажеме. Така што апсолутно, посебно пак како млада личност, ми представува задоволство и предизвик да работам посветено на промена на нашиот град, на промена на нашата локална средина. И што му недостига на главниот град денес, еве конкретно на младиот човек во Скопје, што му недостига е клучно и е важно да го имаме сега? Знаете како, токму денеска испратив една порака во собранието по однос на политиките за младите, а тоа е дека никогаш младиот човек не треба да биде задоволен. Тоа значи дека секогаш треба да бара повеќе, бидејќи тоа е и во нашата природа. Да се стремиме кон повеќе, да се стремиме кон подобро. Така што јас би рекла да се стремиме секој пат да бидеме рамо до рамо со нашите врсници од Европската унија. Тоа значи од сите аспекти. Јас кога зборувам за младите, не сакам да се свати дека младинските политики се само образованието или само стипендијата или само студентскиот оброк. Напротив, ние сме активни чинители во секој ден дел од општеството, така што би рекла дека во нашиот град треба да се стремиме да имаме што е можно подобра животна средина, нешто што е алармантно чинам веќе особено во нашиот главен град, да имаме една почиста животна средина каде што ќе можеме да извршиме одреден вид на рекреација во нашето слободно време. Чинам дека треба да се стремиме што е можно повеќе да поминуваме дел во спортските активности, во спортската инфраструктура да се вложува. Не можам да не кажам дека и социјалниот елемент во нашиот град веќе некако и паѓа. Не знам дали ќе се согласиме, ние сме тука и генерација со вас, Викторија, но мислам дека социјалниот елемент кој што треба да се го задржиме како заедница во нашиот град, треба да се бориме да го вратиме, бидејќи нешто кое што ни недостасува е повторно оној џагор на улиците, повторно на дружба која што имавме можеби пред ковидот на улиците, ноќниот живот исто така кој што треба да биде навистина поволен за нашите млади луѓе, бидејќи се тоа представува едно градење на здрава човечка индивидуа. Така што многу сегменти се, не е една, но ќе работиме, ќе се бориме. Еве и самата вие доаѓате од една приградска населба, како што кажавте, приградска општина, меѓутоа еве сега функцијата сегашна ве донела во централното градско подрачје, каде што нели сепак мора да бидете присутна. Моето прашање, се чувствуваат ли разликите помеѓу овие две средини? Кажавте детскиот џагор, игрите, го задржала ли онаа приградска населба сето ово кое што било таму низ годините, за разлика од животот во центарот на главниот град? И што вие бирате? Како вам ви е подобро за живење? За среќа, можам да кажам во овој дел дека во општина Илинден се задржа она која што постоеше и пред ковидот, она игра на улица, дружење на нашата пешачка патека често, каде што најчесто во периодите кога заладува во текот на летото и најчесто се дружиме, оние дружби во кафолињата. За среќа можам да кажам дека има разлика по однос на она која што го гледаме во градската средина. Представува еден подобар момент за живење во општина Илинден по однос на тоа, но секако нашите млади излегуваат и во градското подрачје. Имаме места каде што се поатрактивни можеби за дружба, за соработка со врсниците и така натаму и во градската средина, така што за среќа оној социјален елемент мислам во општина Илинден дека е задржан.
она дружба улична што Каде се што вели. секој со секого скоро и се така. познава, И се поздравува. Така, што не е присутно толку сега веќе во градскава средина, многу се насели градот Скопје, ќе се согласиме за тоа, а во општина Илинден некако остана таа малцка дружба, некако како комшија со комшија, нели, да се седнеме се уште на кафе, да се поздравиме и така натаму, така што во овој дел мене убавината секој пат си ја наоѓам тука, бидејќи живеам нели во општина Илинден, живеам во куќа, нешто кое што мене ми е навистина убав момент за живење, токму слободата која што можеш да ја чувствуваш и да живееш во приградската средина, каде што е помирно место за живење, каде што можеш да го поминеш својот дел во дворот. Не знам, личен избор е може. А сепак близу до градот. Да, Драгана, со ова полека ќе го заокружуваме ова наше дружење пред камерите. Многу ви благодарам што ете и во една таква збиена агенда, сега и со ребалансот на буџетот и сето она кое што го носи вашата функција, ми ја прифативте поканата да бидете дел од локалната програма во емисијата Скопје ми е дома. Ви благодарам што споделивме повеќе за вашата матична општина, за Илинден, за сите тековни проекти, настани, манифестации и таму, за она што се случува можеби моментно во законодавниот дом и сето она кое што би го интересирало и е корисно за младиот човек денес. И јас се надевам и уверена сум дека ќе имаме простор и можност и повторно да споделуваме важни теми за младиот човек и за локалните самоуправи со вас. Ќе посакам остварување на сите ваши амбиции и секако да ја задржите довербата на оние кои што ви ја дале, а тоа е народот и граѓаните. Ви благодарам многу и за поканата и за пријатниот разговор кој што го имавме. Ви благодарам и вам, почитувани гледачи. Разговарам со Драгана Бојковска, пратеничка во Македонското собрание. Поразговаравме малку повеќе за тековните проекти во општина Илинден, за клубот за младински прашања и политики, чиј координатор е токму Бојковска, и секако за незината функција пратеничка во собранието, за младинските политики и сето она кое што го интересира и е важно и корисно за младиот човек денес. Овде ќе ве поздравам, ќе посакам да се чувате, да ги следите препораките на Институтот за јавно здравје во ова малку потопло време за сите нас и секако се гледаме наредната седмица, четврток, во истиот термин на Вистинска телевизија. Таму е Скопје, град мој љубав лише, што ми расте сни. Вечно